Вкупно осум здравствени установи од источниот регион на специјализација и субспецијализација ќе испратат 21 лекар. Од нив тројца ќе бидат испратени на неврологија, двајца на ортопедија, офталмологија и интерно и по еден на другите области. Најмногу за доедукација на лекарите ќе инвестира клиничката болница во Штип, која ќе финансира специјализација на пет лекари, и тоа уролог, невролог, ревматолог, ортопед и дигестивен хирург. Дополнително ќе се инвестира и во субспецијализација на четворица специјалисти, и тоа двајца од областа на кардиологијата и по еден од областа на неонатологијата и диабетологијата. Ова значи сериозно кадровско освежување на болничките одделенија, но на клиничката болница сепак и фалат специјалисти и од други области. Станува збор за гранките анестезија и рентгенологија, односно делот кој што е најбитен за оператива и делот кој што е најбитен за дијагностика. Се надеваме дека Министерството ќе одобри соодветна едукативна програма за тој тип на кадар, кој што би се спровело преку универзитетите во нашата земја, нели, во наш интерес е секој Гоце Делчев, меѓутоа и Кирил и Методи. Од другите општини во регионот најмногу нови специјалисти ќе добие Кочани, од кои тројца, ортопед, невролог и офталмолог, се за потребите на болницата и еден микробиолог за работа во Центарот за јавно здравје. Виница ќе испрати лекар за специјализација на интерно, проби Штип на биохемија и неврологија, Делчево ќе инвестира во иден радиолог и невролог, Пехчево во интернист, а Штипскиот здравен дом во лекар по спортска медицина.